Добре дојдовте во новата сезона на Процес. Јас сум Менча Танасова Точи. Гости, Боба Несторовски, Цвете Серафимовски од Сдруженијето за детски диабетес Баланс и Неда Чаловска од Хелсиншкиот комитет. Тема е инсулинската криза. Со вас двајцата, вие сте веќе десетина години на инсулин, на еден тип на инсулин. Во моментот има инсулинска криза во државата. Како, вие најдобро ја знаете работата, како тоа се одразува на пациентите, особено на децата? Добар ден, добре ве најдовме. Вака се, значи инсулинска криза има со тоа што моментално има недостаток на еден вид на инсулин. Тоест инсулин од еден производител. Проблемот е што моментално во Македонија, кои што се на терапија на инсулинот од тој производител, се пациенти кои што се бројат околу 24.000. Тоа е огромна бројка. И од Министерство ја смирува јавноста дека нема инсулинска криза, дека сето тоа ќе биде во ред. Нема од овој инсулин, нешто ќе ви префрлиме на другиот инсулин. Не е тоа толку едноставно префрлањето на друг инсулин, затоа што не се работи за аналгин и беналгин, или не знам, сега не сакам да влечам паралели, меѓутоа не е толку едноставно, не е тоа ист генерички производ кој што ги има и комплетно потполни се резултати. Како влијае на организмот промената на инсулинот? Има ли, нели, ризик по здравјето? Има неколку сценарија. Најдоброто е сценарија дека нема да има организмот да не предарпи никакви ефекти, никаков проблем и да го прифати инсулинот, меѓутоа треба да се реагира, значи со помош на доктор и ендокринолог, за да се прилагоди дозата и да се прилагоди начин на живот и начин на исхрана. Лекувањето на диабетесот, тоа е состојба која што се третира цел живот. Моментално нема лек кој што пие шапче, веќе го нема. Го имаш и живееш со него. Тоа е состојба која што мораш да ја контролираш. Се контролира на три начини. Мислам, три заедно. Со терапија, инсулин, со физичка активност и со исхрана. Има моменти каде што луѓето се го регулираат шекерот без инсулин, со апчи или само со физичка активност, меѓутоа кога и дајте ја на крај мора да стигнат до примање инсулин. Добро, зборуваме за инсулинот. Да, сега, кратко, промената на инсулинот може да предизвика од една страна резистентност, значи организмот да го отфрли новиот инсулин и да не му делува воопшто, да створи антитела. Може да го прифати, меѓутоа во секој случај треба да помине одредено време каде што треба да се намести дозата како што треба. Значи, дозата кога се дава, кога се прилагодува со помош на доктор, тоа е процес кој што трае време каде што се пробува една доза, па се менува дозата, па се зголемува, па се намалува во зависност од метаболизма на организмот на човекот и во зависност на неговата физичка активност и навика на исхрана. Плюс се менува навиката за исхрана, има работи кои што можеш да ги јадеш ограничено, има работи кои што можеш да ги јадеш повеќе, има работи кои што можеш да ги јадеш помалку и сето тоа е нов начин на живот. Со промената на инсулин сето тоа треба да се модифицира. И сега нас ни кажуваат дека ќе има инсулини, меѓутоа од друга врста до октомври, ноември. Е, после тоа повторно ќе дојде. Значи, ние треба поминеме 3 месеци да се прилагодиме новиот инсулин. А после да се враќате на... Ние се уште нема да прилагодиме дозата и тоа зборам во најдоброто сценарио, каде што организмот нема да го отфрли инсулинот. Вие сте млади луѓе, функционирате нормално, Несторовски со кикбоксот, нели освојува медали, злато, бронза. Ке го смените ли инсулинот? Па, најпрво добар ден до сите. Оно што е во ситуацијава страшно и ризично за диабетичарите е што голем број од нив се засегнати, како што кажат Цвете, тоа се 24.000 диабетичари во Македонија кои што имаат криза од инсулинот кој што го нема моментално. Или го има во ограничени количини моментално во инсулинските аптеки. Кај, дај до крај на делата ќе го снема. Да. Јас конкретно... Значи, ситуацијата е пресериозна, алармантна. Треба нешто да се стори во моментот. За да дојдеме до она што сакаме да го кажеме, се обидувам преку вас, нели преку вашето искуство лично, да ја доловиме ситуацијата. Така, конкретно јас за себе ќе кажам, значи јас терапијата не би ја минувал, затоа што имам диабет од 12 годишна возраст, моментално имам 29 години. Спортски активен сум цело време, имам динамичен живот, работам работа која што ми е исто динамична и
На 30 август, пред недела дена, такмичав кикбокс на Државно првенство во Македонија во две дисциплини. Во едната освои златен медал, во другата освои бронзен медал. Честитки. Ви благодарам. Цел тој процес и период, јас сум мојот тренер, за да се подготвам за тоа Државно првенство, траеше 2 месеци за да искочам подготвен на тие надпревари и борби. Значи, кај диабетичарите, баш буквално ми беше прилагодена исхраната, инсулинот, спиењето, тренинзите, значи се мора да биде програмирано и да биде во баланс. Е сега, доколку јас ја променам терапијата, од која што ја примам моментално, ако прво не знам како ќе делува таа на мојот организам, затоа што ја више 17 години сум навикнат на еден начин на исхрана, на еден инсулин и така натака. Секоја промена може да дојде да доведе до непосакувани последици. Значи, процес е од 3 до 6 месеци за да се прилагоди новата терапија. Исхраната исто така. Ако сум јадел сега во рок од 3 сати пауза, тоа можно е со новиот инсулин да се промени на 4, на 5. И сето тоа мене ми го менува начинот на живот. Оно што е пострашно е кај помалите генерации, мислам... Кај децата. Кај децата. Кај децата исто така е проблем што имате, пошто диабетисот е во тенденција и цело време расте, имате дечиња, мали диабетичарчиња кои што се, например, година дена на еден инсулин, кои што им ја погодили у моментот терапијата и се во одлична состојба, сега треба да ги враќате повторно од почеток и да примаат нов инсулин кој што не знаеме како ќе делува во нивните организми. Оно што ние сакаме да го постигнеме е да испратиме порака која што сакаме да реагираат и да во држава секој диабетичар си ја добие терапијата која што му следува. Затоа што во моментов замената од другите инсулини не е решение. Бидејќи тоа ќе направи проблеми во самите клиники, кај ендокринолозите, затоа што 24.000 луѓе, тоа е бројка, кој што ќе мора да ја променат својата терапија. И не е толку едноставно. Од министерството се извини, менче тоа се 24.000 семејства. Затоа што диабетесот го засега буквално цело семејство, пошироко семејство, не само тесно. Значи тука спаѓа татко, мајка, брат, сестра, баба, дедо, целото семејство. Значи комплетно сите за да дете, кога збориме за деца, за да дете јаде како што треба, тоа треба да го прави цело семејство, затоа што децата учат од тоа што го гледаат. И тоа е значи променен начин на живот на 24.000 семејства. Значи пошироки семејства зборувам. Ако во едно домаќинство имаме семејство каде што има татко, мајка, брат, сестра или браќа или сестрички без оглед и баба и дедо, тоа се 6 луѓе кои што засегнати директно со овој проблем. Од една страна, од друга страна, оно што го имам како информација, нека ме демонтираат доколку грешам, меѓутоа работата е овој инсулин моментално кој го снемува од залих. Е единствениот инсулин кој што е испитан клинички дека може да се дава на деца под 3 годишна возраст. Останатите, да не ме разберете погрешно, ја немам ништо против останатите инсулини, одлични се, супер се. Значи сите оние кои што се моментално на таа терапија си и се прилагодиле, одлично функционираат. Меѓутоа, тие два типа на инсулини не се клинички испитани и докажани дека нема да има никакво негативно здравје ефект врз децата, врз здравјето на децата. Тоа е една работа. Друга работа, секој организам и секој метаболизам е различен и секој различно делува. Баш поради таа причина, ако одреден организам најдобро делува на него, веќе ги спомнам сега видовите на инсулин кои што моментално се во оптек. Ајде да ги кажеме значи, кои недостасуваат, луѓето ги интересира. Да, ги интересира, значи моментално недостасуваат инсулините на од Ново Нордис компанијата. Тоа се Левемир, Новорапид и Новомикс. Ги има останатите, значи на Ели Лили и на Санофи. На Санофи се ново Хумолог и Хомолог Микс 25. Тоа е замената која што се нуди во момент. Да, да, и на Санофи, доколку грешам нека ме поправат, меѓутоа на Санофи мислам дека се Апидра и Лантус. И се што е работата? Работата е што доколку ако мене најдобро ми реагира и најдобро ми одговара Новорапид и Левемир во комбинација или Ново Микс без оглед, на друг еве на Бобан може да му одговара повеќе Апидра и Лантус. На трет може да му одговара Хомолог и Хомолог Микс. Меѓутоа тоа е различно од организам до организам и токму ради тоа докторите кога се прави таа дијагноза на диабетес кај било кој кај возрасен или кај дете одат со проби
кој инсулин најдобро ќе му делува. Од една страна, а од друга страна пред нив ги имаат клиничките испитувања, значи лабораториските тестови, врз кои што со едуцирана предпоставка тие го бираат инсулинот. Значи докторите имаат избор за најдобро да го лекуваат, најдобро да го третираат. Така. Во случај не им се дава тој избор, им се одзема. Од Министерството за здравство тврда дека не постои ризик по здравјето на пациентите. Но пациентите се принудени да сменат терапијата. Дали е ова кршење на правата на пациентите? Најпрво сакам да кажам дека ми е навистина жал да го слушнам ова во период кога Министерството за здравство и фондот се заложија за унапредување на правата на лицата кои што имаат диабетис и зголемување на превенцијата и свесноста за диабетисот, а сега повторно се соочуваме со ситуација кога треба да се санираат определени последици, што само по себе укажува на тоа дека има уназадување на правата на лицата со диабетис, а особено со сите овие информации кои што како ги проследивме во јавноста и медиумите, така сега повторно ги слушам, има кршење на правата на пациентите. Уставот предвидува дека секој има право на пристап до здравствена заштита и секој треба да се грижи за собственото здравје и за здравјето на другите. Неслучајно имаме и закон за здравствена заштита, особено закон за заштита на правата на пациентите. Плус и постојат програми. Да, програми и така натаму и за оваа болест, меѓутоа овие се прописи кои што начално ги уредуваат правата на пациентите, каде што е јасно наведено дека правото на пристап до здравствена заштита, која што ја опфаќа и терапијата, која што во моментов на 24.000 луѓе, граѓани на Република Македонија им е ускратена, укажува на тоа дека дефинитивно имаме кршење на правата на пациентите. Јасно е дека ќе треба итна интервенција според мене од страна на Министерството за здравство за ова да се санира и се надевам дека ќе имаат слух за овие работи, поради тоа што не се работи тука за никаква друга димензија, туку се работи за апел кој што понатаму може да доведе до навистина штитни последици. Например, кој понатаму би бил крив ако се загрози правото, се загрози животот на дел од овие 24.000 луѓе, или пак не сакам да размислувам за негативно сценарио на загрозување на правото на едно 3-годишно дете, 2-годишно дете и така натаму. Како да се заштитат? Кој е патот? Па, постојат механизми за заштита, сега кои што можам да ги кажам, има комисии за унапредување на права на пациенти, народен правобранител, невладиниот сектор може да... А меѓутоа е многу алармантна, па според мене решението е разговор со Министерството, кое што би требало веднаш да отвори некаков тендер за набавка на овој тип на инсулин, за да не настапат штитни последици и понатаму, значи, некој да биде навистина одговорен и да понесе одговорност, поради тоа што ние имаме тенденција да ни превземаме одговорност и затоа што луѓето апелираат. Значи, не поминува тоа туку така стихино, се апелира постојано, до сега медиумите апелира, значи Министерството е известено че им имало никаков одговор и не може Министерството да гарантира дека нема да има штитни последици. Значи, чим стручни лица кажуваат дека може да настапат штитни последици, верувам дека ситуацијата може да... Министерството се базира на медицина, базирана на докази. Што велат пак докторите? Еве, ниту еден од нив, колку што гледам, не излезе јавно, предпоставувам дека се плашат. Во разговорите со вас, што велат лекарите? Вака сега. Значи, во разговорите со нас, докторите бараат од нас ние да интервенираме и да го решиме проблема. Оно што нас ни треба, за да можеме да станеме аргументирано и со факти пред Министерството, е нивно стручно мислење, кое што од утре или понеделни најкасно ќе го побараме официјално да излезе да, докторски конзилиум, да извади мислење колку е тоа едноставно, можно и без проблем да се промени терапија на и дали гарантира? И дали има без гаранција дека сето тоа ќе помине без никаков проблем? Значи, бараме нивно мислење. Значи, ја ве сега од емисија упатувам апел уште сега да седнат, доколку може да го направат тоа. Меѓутоа, од утре, задутре, најкасно, ќе добијат од нас официјално писмо, барање, каде што тие треба да го изразат тоа
Тоа мислам. Се надевам дека ќе надладе свеста кај сите и дека ќе се сетам на нивната Хипократова заклетва, каде што најбитно е прво и основно заштити здравјето на пациентот, на болниот, а после се останато. Така да... Видете, во овој случај не се засегнати само пациентите, засегнати се исто така и докторите ендокринолози кои што ги препишуваат терапиите. Значи, бројката од 24.000 луѓе... Се коси со она што треба да го направа, така? Баш токму. Проблемот е у тоа што ја верувам дека на клиниката за детски болести, па и кај возрастните, ќе се јават многу луѓе, многу пациенти ќе дојдат кои што ќе бидат загрижени и ќе бараат препишување на нова терапија, па ќе се отвори тоа прашање и кај докторите дали ќе ми биде добро ова што го користам новиот инсулин, како ќе реагира, поготово кај на детска клиника. Значи ќе има многу засегнати родители кои што си се грижат за здравјето на своите деца, кое што е нормално, кои што ќе бараат објаснување зашто ја менуваме терапијата во моментот кога на моето дете му е одлична моменталната. Автоматски се постава и прашањето, ако нема проблем, ако ми е одлично и со овој инсулин, со сега ми го препишувате, зошто тогаш на почетот не ми го дадавте тој? Зошто на почетот ме препишувате нов инсулин? Да дополнам само дека и правото на пристап опфаќа соодветна здравствена заштита и континуирана здравствена заштита. Значи, тука континуитетот во моментот се крати. А не знаеме зошто, значи не сме информирани зошто се крати. Доколку некој лек, значи Министерството било свесно дека веќе се намалува или може да го снима, но вистина требало веднаш да реагира. И токму затоа и ние апелираме како Хелсиншки комитет веднаш да се надмине кризата, а секако доколку има потреба, значи тука сме за сите пациенти, се надевам дека ќе можеме и да им помогнеме и доколку треба нели да бидеме вклучени. Добро. Во процесот на менување на кризата. Во што се состои целата работа? Значи се потрошија инсулините од еден производител кој доби на тендерот, останаа уште тројца кои добија на тендерот, како што објаснуваат у Министерството. Дали конкуренцијата го направи своето или се фаворизираат некои компании? Искрено ви кажам, точни официјални информации нема. Се што може да ви кажам се е едуцирана предпоставка. Значи, едуцирани предпоставки за што, како и врз основа на оно што знаеме како функционира. Значи, рековме дека не се лоши инсулините, дека се добри и од другите компании. Истата реакција, значи да потенцирам, истата реакција ќе беше доколку снемаш и одговори други инсулини. Потполно истата реакција. Значи, во моментов не фаворизираме никого, нити сакаме да фаворизираме, ние моментално си го штитиме нашето здравје. Лично, нашиот живот е во прашање. Сега, што е работата? Работата е што од тоа што го знаеме, дека има залиха останата од овој еден тип на инсулин. И тоа треба да се потроши, за да не се фрла. Значи, од тоа што јас разбирам, е дека париве се платени, да не ги потрошиме за џабе, да ги потрошиме. Да речи, не ги да трошиме количините, па после ќе купуваме нови. Значи, тука, ако размислиме, се доаѓа до заклучок дека некој, кога планирал набавка, лошо е исполнил набавката. И сега, заради тоа негово лошо планирање, без оглед кој да е, треба ние да плаќаме како корисници на тие лекови. Предпоставувам се прави некоја листа колку пациенти има на еден програма вид. Програма се прави, да. Колку пациенти има на друг вид. Сето тоа се прави, значи кога се прави тендерот и не знам зошто е дојдено до оваа причина, можеби недоволна компетенција, недоволна стручност, не знам што да кажам, но вистина ова. Сето тоа повикувано одговорност. Дефинитивно. Да, меѓутоа како пациенти дефинитивно. Имаат право на информирање, значи имаат право на информирање зошто ова се случува, значи тоа право кое што можам да забележам исто така и ме. Бевте ли информирани дека нема да има инсулини? Конкретно јас дознав кога отидов во инсулинска аптека да си го побарам инсулинот кој што го користам и ми рекоа дека во моментов нема. Дојдете за 2 дена или 3 дена, ќе ви дадеме или замена или ќе видиме од залихите што е останато, па нема да го добиете или целата терапија, ќе добиете дел од неа. Е сега ја сакам тука да кажам дека има уште еден проблем. Еве, да замислиме дека ние сите 24.000 ќе се префрлиме на новиот инсулин. И дека ќе ни биде супер на сите од новиот инсулин, додека заврши цела оваа проблематика. Тоа е у наредните 2 или 3 месеци, во зависност како ќе биде распишан новиот тендер. Е сега, ние, доколку се префрлиме сите на едниот инсулин, после 3 месеци треба да се вратиме на истата терапија која што сме ја користеле.
Значи, ние имаме вакуум простор од 3 до 6 месеци организмот да ни се навикне на новиот инсулин и после тоа да се вратиме на првобитната терапија назад. Е тука ќе настане уште поголем проблем од оној кој што го имаме сега во моментот. Си играат пинг-понг со нас. Затоа што здравјето на луѓето, ја мислам дека е многу битно. Инсулинот за нас значи живот. Воздух. Ние без него не можеме да живееме. И никој, ја верувам дека никој не сака на собствениот организам, ја конкретно сега ќе зборам за мене, не можам да зборам во името на сите, меѓутоа јас не сакам да бидам експеримент. Затоа што мене, со овој инсулин моментално кој што го користам и докторот што ми ја препишал таа терапија, се осеќам многу добро, активен сум физички, спортувам, работам, се најнормално. И сега јас треба здравјето да си го ставам во прашање, може новиот инсулин ќе ми да се разбереме, може ќе ми реагира исто добро како и овој. Меѓутоа е прашање. Меѓутоа е знак прашање стално. А ризика, промената од 3 до 6 месеци кај диабетичарите не е мала доека се навикне организмот на новата терапија. Попусам да се врати назад, евентуално. Баш така. Тоа е така. Како може Хелсинскиот комитет да помогне? Значи, се работи, јас ке кажам, за 24.000, меѓутоа во државата Чинам има 42.000 луѓе со инсулинска терапија. На инсулинска терапија, кои не по своја волја ја менуваат терапијата половината од нив. Хелсиншкиот комитет може, најпрво, јас се надавам дека ќе има некаква реакција од позитивно од Министерството за здравство. Па може би сето тоа ќе... Нема да има потреба, меѓутоа. И во тој дел, значи, можеме да направиме како едно стручно мислење кои све права се кршат, значи, со ваквиот пропуст би го нарекла, пошто очигледно се работи за пропуст, за дисконтинуитет, кое што е право на пациентите, а доколку не се надмина оваа ситуација, значи може да се обратат и сите, се надам дека нема да има, меѓутоа доколку кај некој има штетни последици, може да се размислува за други механизми за заштита и пак ќе кажам, се надам нема да дојде до тоа. Првично е Министерството да изреагира позитивно, а и во самиот процес, например, доколку треба поддршка на одделните здруженија кои што ги штитат правата на конкретната група на пациенти, доколку треба било каква поддршка, значи можеме да обезбедиме присуство, стручно мислење и така натаму, а понатаму и во индивидуални случаи кога треба правна заштита, значи може да се обрата до Хелсиншкиот комитет. Јас искрено се надевам дека нема да ни треба. И не сакам на крај памет да помислам дека ова не е намерно, туку е пропуст. Да. Значи, ни на крај памет не сакам да ставам дека ова некој намерно да прави. В секој случај, вие сте млади луѓе, ги следите светските трендови, знаете каде треба да се обратите, се обративте ли на некоја меѓународна организација, на Светска здравствена организација, не знам тие... Моментално во процес е целата работа, значи, веќе им пишавме на IDF, тоа е интернационална организација за диабетес во светот, на светски рамки. Но чекаме нивниот одговор со нивно мислење. Ги известивте што се случува? Да, комплет. Значи, јас лично пишав. Барате мислење? Барам мислење официјално да ни испратат дали ова е во ред, дали сето тоа ќе помине без никакви последици, дали тоа може да се гарантира и сето тоа понатамо. Искрено се надевам дека утре до понеделник најкасно ќе го добиеме одговорот и кој што ќе ми, ако ни кажат таму дека е во ред, дека нема никаков проблем, дека се тоа, значи нема никаков проблем, веднаш префалете се на тој инсулин, апсолутно никој нема да реагира, ја ви тврдам. Значи, јас лично ќе се заложам за тоа, со тоа нивно мислење дека е во ред. Меѓутоа, јас од тоа што го знам, со моите 26 години искуство, значи 26 години живеам со диабетес. 26. Да, вие спомнате за резистентност, баш е интересно тоа да го слушам на кратко. Значи, во моментот кога се префали фот боцкање со пенкала на инсулинска пумпа, поради мојот начин на живот, значи динамичен, цело време сум во движење, таква ми работата, за полесно да го контролирам шекера, се префали на пумпа. Кога се префали на пумпа, докторот ми го смени инсулинот, ме префали од Новорапид на Хумолог. Во ред, значи 2 месеци имав добри резултати, со тоа што третиот месец, на почеток, почнав секојдневно да ја зголемувам дозата на инсулин. Ако просечно месечно примев 80 до 90 единици инсулин, јас со третиот месец прво почнав, стигнав до 200 единици дневно и гликемијата никако не ми паѓаше под 10. Тоа значи дека инсулинот не делувал? Токму така. Значи, докторот ми објасни вака, си створил антитела
ќе го смениме повторно инсулинот и ме врати на претходната терапија. Сега сакам да прашам, што ќе се случи со сите оние пациенти кои што имаат шанса да створат резистентност на инсулин? А тоа најголема шанса да се деси да се случи тоа е на оние кои што се подолго време на иста терапија. Нема, на ново рапид веќе нема, на кој инсулин ќе не префрат? Што ако снемајат тоа инсулин? Значи, останува да виси животот на тие луѓе кои што можна е да створат резистентност. Значи, буквално се работи за човечки живот, бидејќи човек со диабетес без инсулин е исто како сите останати луѓе без воздух. Таа е споредбата. Јас се надевам дека ситуацијата ќе се среди. Ова не е прва инсулинска криза во државата. Како новинар се сеќавам уште на неколку такви, ама ми се чини дека сега е некако најалармантно. Да се надеваме дека ќе се среди ситуацијата во меѓувреме. Ќе следиме што се случува. Вие сте тука, ќе ни известувате. Да, токму така. Јас се сеќавам на тие претходни инсулински кризи, меѓутоа тие инсулински кризи траја една до две недели. Така е. Една до две недели, отприлика секој човек со диабетес има залиха да го преброди тој први период. Значи, но сега да нема ветување, значи го чекаме тендерот. Оно што ми кажа дека ќе биде надминато тоа крајот на октомври, почетокот на ноември. Тоа се цел септември, цел октомври, почетокот на ноември. Тоа се 2,5 месеци. 3 месеци. Долг период. Оно што сакам да апелираме во Македонија, бројката на диабетичарите е приближно 138.000. Од кој што 42.000 се на инсулинска терапија. Повеќе, извини, 180. 180, 183, извини, да, 183.000 се диабетичари. И секој ден се зголемува. И секој ден се зголемува, и секој ден можно е луѓето кои што примаат терапија преку апчиња да преминат на терапија инсулинска. Така да, наместо да работиме на превенција за подигање на свеста во Македонија на диабетичарите, затоа што јас се уште мислам дека во Македонија е табу тема, иако сме од популацијата од 2 милиони од прилика 9% му доаѓа, така? Така, колку 9-10%. Така да, ја мислам дека треба да се унапредуваме, а не да се уназадуваме со вакви работи, пошто мислам дека, откако се случи ова, почнав да читам и по форуми, да отварам многу работи. Моментално ова што се случува во Македонија е светски преседан. Нигде во друга држава се нема случајно оваква криза за инсулин. Да, административно префрлање од една на друга терапија. Тоа е значи надвор од секоја здрава логика, од секој здрав памет. Да се надеваме дека не само надлежните, туку и лекарите нема да се плашат да излезат рамо до рамо со вас и да укажат во што е проблемот. Да, ние ќе се надеваме и ќе работиме на тоа. Значи апсолутно нема да седиме мирни затоа што не е само нашиот живот во прашање, тука е во прашање живота на 24.000 моментално кои се на таа терапија, а тука директно се засегнати нивните семејства. Значи, зборуваме за приближно грубо од бројка од околу 100 до 150.000 луѓе во Македонија. Мислам дека сите треба да го поддржат ова сега што се случува и да се апелира да се реагира, зашто денеска може да се диабетичари, утре може да се друг тип на пациенти со ретки болести или пак некаква друга диагноза која што имаат и затоа ние смееме заеднички да дозволиме да се уназадуваат правата на пациентите. Дефинитивно, се извинувам уште нешто што испуштив, значи диабетесот е состојба каде што доколку не се регулира правилно, покасно повлекува многу други болести кои што може да му се случат на телото. И тоа, значи со таа неправилна регулација на гликемијата кај диабетичарите во случајов може да се случи. Значи повлекува кардиоваскуларни заболувања, очни заболувања, гангрена, не знам што, не знам како. А тоа е и трошок на државата, не само дополнителен трошок на државата. Значи ако целата оваа работа гледаме преку призма на пари, повторно државата ќе губи. Затоа што утре таа ќе треба се грижи за тие пациенти кои што поради недостаток на терапија ги развиле овие болести кои што се дополнителен товар на државата. И ние пред нецела година разговарам и со фондот и фондот развива една одлична стратегија за превенција баш токму на кардиоваскуларни болести и бубрежни заболувања. Тие се двете болести кои се тесно поврзани со диабетесот доколку е нерегулиран. Да. Прво и основно каде што нерегулираниот диабетес, нерегулираната гликемија делува се значи бубрезите и ситните крвни садови како што се очите. И понатаму одиме на кардиоваскуларните заболувања, а понатаму се останат. Значи и ако го да повторам, доколку ова се гледа само низ призма на пари, што е апсолутно неправилно, меѓутоа ајде и така да гледаме, повторно е зголемен трошок за државата. Значи, утре оваа држава ќе треба да одвои дополнителни средства
за да се грижи покрај за диабетес, за последиците и за последиците од нерегулираниот диабетес, како што се... Да, ама штитните последици си како треба поздравите... да се напомена, да, кажа, за да се има предвид. Токму така, кажав, доколку гледам ова сум низ призма на пари, што е погрешно, меѓутоа, ајде и така да размислим. Ви благодарам на разговорот. Благодарам на поканата.